Здраво, Живо. Денес сакам да ви кажам неколку збора за скопските состави. Состав то е состав. Музички состав, група, бенд, како сакате, ама по скопски и по рокерски то е состав. Како што тапани се бубњеви, како што оној што свири на ниф е бубњар, како што засилувачи се појачала, така. Имаше многу бендови, односно состави во 60-тите и 70-тите години. Ќе го спомнам првин најславниот од нив, Република 903. Шарпланинци беше еден од попознатите. Вихори, Мост, Тор, Пу. И чувствувам некаква обврска да ги спомнам дечките од мојот состав, од мојот бенд, од мојот состав. Listen. Listen тоа е од англиски, слушај. Ама имаше некои типови што не знае англиски, а знае да читаат латиница, па не викаа листен. Бог да чува и тоа го преживеавме. Но, она што ни фалеше како момчиња, се покажа отровно лошо во подоцнежните години. Кога се појавија синтесајзери и слични тракатанци, по популярни цени, сите веќе можеа да си дозволат себе си добра опрема. И наеднаш веќе не беше изгледа предизвикот да се свири во состав, во бенд, туку беше предизвикот да се свири на тезга. А на тезга правилата на пазарот се јасни. Колку што е поевтино, толку е за оној што те плаќа подобро. Ако може еден човек, она што се вика популарно one man band, најдобро. И така дојдовме до таму рокот и во Скопје и во Македонија привидно да исчезне. Едва и по некој тука и таму. Така што овој мој крик по младоста, сигурно има и тоа, е и крик по едно време во кое што живеевме убаво, и немавме потреба да излегуваме во 11, да се пијаниме и да се дрогираме за да не биде убаво. Свиревме, имаше кој да не слуша, имаше игранки, концерти, настапи во сали, во хали, на секаде и беше убаво. И апелот би бил да се најде еснав човек кој што ќе биде во состојба да организира повторно вакви настапи. Нема проблем, ние старците сме тука за да почнеме. А кај рокерите правилото е тоа. Еднаш која ќе почнеме, ние не престануваме лесно.